Треба да видиме наивни да очекуваме дека некој ќе дозволи во Македонија се спроведи демократски референдум. Во моментот вие кога ќе влезете на референдум, името е сменето. Ако имате некој влијание у таа партија, пробајте да се откажете од референдумот и да не идете на референдумот бидејќи ќе служите за спотер и за либи да го сменат името. Постојат такви тези, но мислам дека прво ВМР да помине своите политики не може да ги менјава на дневна основа. Второ, јас повеќе имам доверба во македонскиот народ отколку во 61 пратеник од било која политичка партија. Оде смрди. Значи глумите лажни херои. Глумите лажни патриоти. Со една единствена задача да им помогнете на Зоран Заев. Преку сите тие удбашки инсталации, да може да излези со колку може помала штета од овој процес во кој влезе после тригодишна тешка политичка харанга и хаварија на Република Македонија, што тој и шарената революција имат направено. Мислам дека обврска на секој граѓанин да ја помогне на Македонија, на секоја влада која што е на власт, дали е сега ВМРО да помогне или СДСМ, или ДУИ и така натаму. Помагате ли на Заев? И во таа насока секој граѓанин треба да е конструктивен.